Светскиот ден на лицата со попречености 3 декември одбележан во Сдруженијето на инвалиди. На традиционалниот собир како скромен настан беа прочитани поетски и прозни творби од страна на учениците од основното училиште Тошо Арсов, а акцент се стави на потребите и проблемите со кои се соочуваат лицата со попречености. На средбата присуствуваше и градоначалникот Иван Јурданов, кој на учениците им подели подароци и посочи на потребата од соработка за решавање на проблемите. Имавме една можност еве на денешната посета во Сдруженијето на инвалиди да ги слушнеме прекрасните творби на учениците од основното училиште Тошо Арсов, кои што ги изработили и ги изготвиле за оваа прилика за одбележување на овој ден, се со цел да ја подигнеме свеста кај сите нас дека сите заеднички мораме да си помагаме за да го подобриме ова наше заедничко општество. Во име на тоа сите здруженија, сите представници на институциите, како досега така и во понатамошниот период, ќе имаат можност за соработка со локалната самоуправа. Ние ги правиме сите потребни да кажам работи за да излеземе во пресрет на нивните барања. Се надевам дека тоа во иднина ќе се продлабочува и дека заеднички ќе помогнеме нивните проблеми со кои што се соочуваат секојдневно да бидат решавани. Лицата со инвалидитет пак најмногу посочуваат на пристапноста низ улиците како проблем кој се јавува во Штип. Председателката на Сдруженијето Мобилност посочува и на Конвенцијата на правата на лицата со инвалидитет, според која секоја држава потписничка е должна да ги минува и дополнува законите со цел да се остварат правата на лицата со попреченост. Јас би сакала на кратко само да свртам внимание малку на пристапноста кај нас во Штип и во однос на рушењето, односно одстранувањето на урбанистичките, собраќајните, архитектонските бариери заради непречено движење и непречен пристап на лицата со телесен инвалидитет, ние сметам дека направивме многу добро, барем до сега, јас се надевам, јас сум задоволна со резултатите, контактираме и имаме прекрасна соработка со локалната самоуправа. Ние ги детектираме местата каде што имаме проблеми. Ние, нашата држава, како земја подписничка, бидејќи конвенцијата е веќе составен дел на правниот систем на нашата држава, ние како држава подписничка, значи, се обврзани, сме обврзани, тој да го сториме. Ние, како сдруженија, јас апелирам до сите сдруженија, да малку повеќе се вложи напор со давање на предлози за измена, за дополнување на закони. Значи, ние, бидејќи е обврзувачки карактерот на оваа конвекција, значи, ние можеме буквално се да побараме, дел, барем дел, постепено, никој не вика дека тоа може одеднаш да се освоја, да се сите права да ги оствариме. Светскиот ден на лицата со попречености во Штип се одбележува овие два дена со настани посета на здруженија и прием на представници и лица со инвалидитет во општината, со цел да се даде силна поддршка.